Единствениот прекин во издавањето лични документи се однесува на дипломатските пасоши. Сите други документи континуирано се издаваат, тврди министерот Оливер Спасовски. Застој има во овие 4 дена, почнувајќи од синоќа во 21 часот се до понеделник, кога процесот ќе продолжи со согласување со новото уставно име. Спасовски ја упади Ане Лашковска да почека за дипломатски пасош до 1 јули. За тоа сте во право. Значи, старите образци, кои што ги имаме, заради тоа што не била направена добра проценка во одреден момент во Министерството за надворешни работи, не се нарачани и, бидејќи имавме нарачка на нови образци, нема доволно дипломатски пасоши. Лашковска тврди дека пасоши нема, во што лично се уверила откако им истекол рокот на нејзините лични документи. Го обвини дека ја штити мафијата и дека им биле издадени патни исправи со лажен идентитет на 215 светски криминалци. Не одговоривте како тоа во време кога сте вие министер, фитим деба терористот ИСИС добива македонски пасош. Господине Спасовски, вие сте чуварот на мафијата, и ниту еднаш не проговоривте како тоа началник да Прилепска полиција беше во фатен со друга, а исклучително близок до сите функционери, односно функционери со Социјалдемократскиот сојуз. Спасовски уверува дека е надминат застојот и во набавката на регистерски таблички. Од почетокот на наредниот месец ќе се издаваат со нови образци. Вчера стигнале 14.000 таблички, до утре треба да пристигнат вкупно 30.000, а наредната недела уште толку. Со набавка со крајна итност, склучен е договор за 100 милиони денари како рамка во наредните 3 години. Новиот договор е направен за да се обезбеди конкурентност, изјави министерот Спасовски на седницата за пратенички прашања.